излезен од 11 сат, ќе климе на подкаст у 7, у 6. Добро, у 5, извини, у 5. Ама не е добро. Битно, што Океј, не е битно, касно Битно време е, хаос веќе е. Темно, хаос и нервози едно Зошто друго. да се случуваат такви работи? Затоа што некомпетентна држава, некомпетентен град, се криват еден со друг. Ти си Е, ти си крив што ја каснев се. Е, таков муабет, буквално. Ама, Јас сум крив. Тоа е, тоа е. А јас цел ден дома. Морам да се зашортат да кажеме некоја драма тука. Ти си крив! Од надвор од контекст кога ќе извадиш. Да. И така, епе, тоа ни беше прва тема, некако јас ја започнав. Да, за сообраќајот, за Значи, автобусите. катастрофа Конкретно невидена. за автобусите. Кога ќе помислиш нешто дека си стигнал до најниско ниво, си као, океј, не може пониско од ова и само се случува ова со автобусите. Хаос невиден у градот. Мене уште не ми е јасно каде стана проблемот. Каде Не знам, искрено, некако дознав јас за ЈСП, нели, по вести кажуваат и по портали, меѓутоа не сум се замарал толку многу затоа што разочарувачки е да се замараш ти за проблеми кои што настануваат од ништо буквално, кои што не смеат да се случат. Да, ама види, ајде, добро, сега може, не знам како ќе звучи ова, ама, еве, јас, ти, одредени луѓе со сопствено возило, сопствен превоз, Да. не ти треба автобус, нормално не те интересира, нема автобуси, не ти е гајле, бидејќи Добро, 99% од времето си 99% со кола, со кола, да. ваму, таму, кај Ама да еве, идеш со кола. Одам со кола, испаѓа подобро пешки да сум дошол. Да. Пешки да сум дошол до кај тебе и дошо имав Ќе ти обврски треба денеска 2 друго. сата пешки, ама Побрзо пошто ќе стигнеш си пешки. далеку. Па не, Побрзо пошто ќе си стигнеш. далеку за тоа. Да, да, да. Јас живеам од едниот крај на градот, клима на другиот и мислам, не, тоа е нешто што не смее да се случува, ама еве тука сме денеска. И мене не ми е сигурно дали јас утре ќе имам вода за пиење. Не, најискрено ти кажам, тој преска ти го пишев у чат. Ти викам, ај не можат да изгасат водата. Замисли, бе. Ај не можат. Не, не, стварно. Замисли, утре- Ај стварно не може да снема вода. И после ќе речат, таа била крива, градоначалничката или не знам ти кој таму. Овој бил крив, оној бил Утре крив. станувам од Гледам сабајле. вака, добро бе, викам, дали сте вие нормални, си викам у глава, така. Не, не се концентрира да го решат проблемот, туку се концентрира. Не бе, ти си крив, е, јас што каснам денес, ти си крив. Е, гледаш како или не знам, тебе што ти се случило, е, ти си крив. Па дај реши го проблемот, што кривиш луѓе. Муабетот ми беше, замисли, утре стануваш и не знам, да се измиеш, да испереш заби, И нема вода. Ова, она и само пушташ, нема вода. Абе, види, добро, Со сега, пјунката. Не, малце, да, буквално. Малце глуп пример со водата, пошто се има случувано, добро, окей. Ама, не, замисли нешто такво се и неколку дена нема вода. И, ама низ цел град, не само Не можеш, да, пошто не само се одредени случува обично кога делчиња. снемува вода или Да, ќе снема одредени улици се. Да, или ќе снема кај мене дома, па ќе одиме кај баба ми дома, или кај баба ми ќе снема, она ќе дојде кај нас. Да, Обично да, така се. да. И се замисли и таму и ваму и низ цело Скопје да нема кај да се измиеш, да сите со води да се замисли. Еве, ако денеска сообраќајот што беше сабота време. Пази, сабота, ајде да речеш петок. И петок беше катастрофа, ама сабота беше полошо ама некако. сабота, ама сабота, види, сабота Одат луѓето да пазарат, веројатно сите да се сите си ги завршуваат домашните обврски, пошто од понеделник до петок на работа Нема со кога, други нема обврски, кога. ова. Па ја немам кога, Еве, па освен тоа сабота. ти знаеш од личен пример. Од Освен сабота, немам кога Одлично. друг пат да пазарам. Секојдневие. Нема, имаш обврски, работа, факултет, подкаст имаш. Иначе,